Прво, сакам да го поздравам денешниот настан, еден од многуте кои што се организираат на различни нивоа за подигање на дигиталните вештини на најмладите категории на наши деца. И тоа е доста добро, тоа ќе ја даде основата после да имаме квалификувана и работна сила. Она што го спомнав е дека со поддршка на Британскиот совет, во неколку училишта, односно во 20 училишта, се пилотираше проект за микробит уреди, кој што се уреди за учење на децата на основите на програмирањето, на кодирањето и на таков начин на размислување. Заради успешните резултати, да се заблагодарам и на британската влада, одобрија дополнителни средства, со што овие уреди ќе се расшират на сите училишта. Значи се работи за интересни уреди кои што со кои што децата ќе може да се научат на основите на програмирање и подоцна многу полесно се снајдат и во наставната содржина, но и да развијат таков начин на размислување што подоцна ќе ги насочи кон информатички комуникациските технологии, што би значило дека ќе најдат лесна работа, ќе најдат добро платена работа и ќе останат тука кај нас. Добро, денеска ми е особена чест што сум тука да заедно со министерот за информатичко општество и администрација да посакаме добро дојде и успешен натпревар на овие 70 и 80 на дечиња кои што навистина се еден дел од прогресивната младина во нашата држава. Фондот за иновации и технолошки развој минатата година даде поддршка на најуспешниот тим на еден ваков сличен натпревар кој што представуваше државата на глобален натпревар во Детроит. Јас денеска исто така тука можам да кажам дека Фондот за иновации и технолошки развој ќе продолжи да дава поддршка за овие млади деца. Исто така ќе најавам дека во многу брзо време ќе излеземе со една иницијатива за основање на посебна програма за финансирање и поддршка на талентирани дечиња, во која што поддршката и организацијата на ваков тип на надпревари сега ќе заземе едно значено место. Остануваме посветени, мислиме дека ваков тип на поддршка од страна на државата за младите луѓе да може да се ги развиваат своите критични и креативни капацитети мора да продолжи. Јас како директор на Фондот за иновации и технолошки развој ќе дадам све да тоа се реализира. Еве денес имаме еден убав настан на Универзитетот Гоцделче во Штип. Тоа е организација на една информатичка, да кажеме, информатички натпревар на младите од овој регион и од другите земји на поранешна Југославија и мислам дека е исклучително важно за тоа да се развива информатиката и роботиката како посебен сегмент во развојот на иновации и технологиите на нашата држава, како еден сегмент кој обезбедува многу работни места и обезбедува многу компетенции со кои нашите млади може да најдат работа и во Европа и во сите, да кажеме, метрополи кај што се изучува оваа проблематика. Затоа реков дека ние како универзитет, како отворен универзитет, ќе поддржуваме овие активности и со тоа покажуваме дека сме средина во која младите може да добијат знаење, може да добијат компетенции, може да добијат искуство за живот кој ги чека пред нив и мислам дека е важна прилика да бидат тука тие денеска на овој натпревар за да можат да влезат во светот на информатиката и роботиката како единица на оваа планета. Него функцијата на проектот е преку физичка активност да се реши депресијата на астронаутите која со тек на време станува се поголема и се полоша и да ги одржува во форма физичка и психички.